Welcome. It's time for the Macedonian radio program, Oro Makedonsko, with the best news and music from Macedonia, with your host, Boško Rajčovski-Palisarski. Почитувани слушатели, добредојдовте на Македонска радио програма ОРА Македонско, која што можете да ја слушате 24/7 секоја недела напладне со нова програма. Ке можете да не најдете на YouTube и Facebook како ОРА Македонско. За сите ваши информации, сугести, критики или коментари, телефонирајте кај мене Бошко Рајчовски Пелистерски 810-335-5552 или пишете ни на имейл rajchovski@gmail.com. Јас и мојата колешка Анета Коруновски, Париз, ви посакуваме плотно расположение и ве покануваме. Ајде сите сплотено да го водиме Орато Македонско. Македонија овие летни денови е домаќин на повеќе стотици македонисти, поети, филмаџи, хористи, уметници и спортисти од странство, кои учествуваат на неколку меѓународни фестивали и манифестации во Републикава. Само што заврши интернационалното Охридско лето, на кое во 40-те вечери настапија над 1000 учесници, а веќе во Струга, свечено со палењето на фестивалскиот оган, беа отворени струшките вечери на поезијата. Тие завршуваат на 29 август со познатото и атрактивно поетско читање «Мостови на Дрим». Во Битола завршува интернационалниот фестивал на филмската камера «Брајка Манаки» со доделување на златна, сребрена и бронзена камера на најдобрите кинематографисти. Во Охрид е во тек 13-тиот хорски меѓународен фестивал со учество на хористи од повеќе земји. Расте интересот за изучување на македонскиот јазик во странство. На 20 универзитетски центри во светот повеќе од 300 студенти го изучуваат македонскиот јазик и неслучајно се вели дека тие се и нашите најголеми културни амбасадори во тие држави. Издадени се учебници за македонски јазик кои беа представени деновиве на летната школа на семинарот за македонски јазик, литература и култура, што се одржува во Охрид. На таа школа присуствуваат 60 учесници од 17 земји. Инаку, наскоро треба да почне со работа лекторатот во Анкара, Турција, каде што е отворена катедра по македонски јазик, а се прават напори да се отвори лекторат по македонски јазик и во Пекинг, на еден од најголемите универзитети во Азија за изучување на странски јазици. Председателот на македонската влада Димитар Ковачевски видео се обрати на самитот на Меѓународната платформа за Украина, на кој учествуваа лидери на држави и влади на НАТО и на Европската Унија. Ковачевски изјави дека ја потврдува силната и недвосмислена подршка од Република Македонија на независноста, суверенитетот и неповредливоста на границите на Украина, дека руската агресија врз Украина е недозволиво кршење на меѓународното право, силно ги осудува воените напади и злосторствата од руски сили врз цивилно население. Меѓународната агенција Standard & Poor's, која ги рангира државите колку се ризично или добро место за инвеститорите, ја оцениле Македонија со BB- со стабилен изглед. Дефицитот годинава во домашната каса ке бил 5%. Во првите месеци од 2022 во нашава земја директните странски инвестиции изнесувале 100 милиони евра. Од Народната банка на Република Македонија оценија дека тоа што агенцијата Standard & Poor's го потврдила кредитниот рейтинг на Републикава бил силен сигнал за економската и финансиската стабилност на државата со стабилен денар и банкарски систем. Стопанската комора на Македонија алармира дека ако не се донесат хитни мерки за струјата, тогаш колапс ке ги снајдело и лјадници фирми. Од ден во ден некои изгаснуваат. Од почетокот на годинава 5400 ставиле клуч на врата. Бизнисот бара да се обезбеди поевтина струја за да се спаси економијата. Од Сојузот на синдикатите на Македонија укажуваат дека состојбата со цената на струјата е алармантна и обштините кројат планови за штедење струја и очекуваат помош од централната власт. Владата прогласи вонредна енергетска кризна состојба која ќе почнела од 1 септември, тогаш ќе стапат во сила и мерките за штедење, па државните институции за 15% треба да ја намалат потрошувачката на струја, а препораки за штедење добија и фирми, општини и домаќинства. Високите цени ги празнат џебовите на луѓето. Прекрамбените производи стануваат се поскапи, а доста плати и пензии останаа ниски.
И во гранапчињата, маркетите и на пазарите цените се се поголеми. Па како да се излезе накрај во месецот, кога на се повеќе народ ке се тој им е потенко? Продолжуваме со вестите. На армискиот полигон Криволак, припадници на вооружените сили на Соединетите Американски држави, кои се во мисијата на Квор на Косово, изведува 6-дневна обука и гајање со 2 воздухоплова. Нашата армија не само што ги дава на користење полигоните и стрелиштата на Криволак, туку и со полициска придружба го обезбедува транспортот и престојот на војниците со опремата. А над Скопје деновиве прелетаа 2 од најголемите американски бомбардери B-52, демонстрирајќи го големото сојузништво и НАТО гаранцијата за сигурноста на државава како членка на Алијансата, рекоа од нашето Министерство за одбрана. Руската православна црква ја призна Македонската православна црква Охридска архиепископија како автокефална црква, пишувајќи го името на поглаварот неговото блаженство архиепископот господин Стефан во светите црковни диптиси. Членовите на синодот на Руската црква изразиле надеж дека Македонската православна црква Охридска архиепископија, која е и најмлада примена во редот на православните цркви, цврсто ќе ја зачува светата православна вера во чистота и интегритет, а ќе ја зачува и верноста на православната канонска традиција, се вели во сообщението од Москва. Портпаролот на Македонската православна црква владиката Тимотеј изрази благодарност до Руската црква за признавањето на нашата света црква како автокефална сестринска и рече дека се очекува наскоро истото да го направат и други цркви и да биде издаден томосот за автокефалност од Цариград. А македонците од Албанија алармираат поради бугарската агресивна пропаганда и дека во Албанија Бугарија врши асимилација на македонците. Се обидува да создаде вештачко бугарско малцинство кое таму не постои. Во Преспа, Голобрдо, Врбник и други општини живеат само македонци, а бугари ниту имало, ниту има. Софија ја користи сиромаштијата на македонците и албанците, на коим се давали ефтини бугарски пасоши. Преседателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски рече дека со подпишувањето на договорот на Македонија со Бугарија почнале и сите проблеми. Како абсурд е тоа што висок функционер од Софија рекол дека хероите на Илинденското востание му припаѓале на бугарскиот народ за кого го дале својот живот. След информации на различни теми, беше суспендирана од работа шефицата на обвинителството за организиран криминал и корупција Вилма Рускоска, а се најде на удар таа и уште 2 обвинителки по контролата и претресот што го направиле во финансиската полиција, кога со тогашниот директор Арафат Муареми имаше јавни закани и обвинувања. Рускоска се жалела до Советот на јавни обвинители, кои за затворени врати едногласно ја потврдил суспензијата од работа на нивната колешка, а жалбата ја одбил како неоснована. Рускоска рече од и незината суспензија била и суспензија на правдата и правото во земјава. Од владата ја уверуваат јавноста дека народот да не берел гајле бидејќи електрична и топлинска енергија ќе имало доволно во престојната зима. Овоштарите од Преспа бараат 4,5 милиони евра, кои им биле ветувани на околу 4000 овоштари, за штетите од невремето, градот и мразот за 3 години. На Преспани им се придружија и овоштари од Битола и Охрид, па 2 сати го блокираа патот Битола-Ресен-Охрид. На протестот побараа државата да обезбеди посигурни пазари за извоз на еболкото во африканските земји на Блискиот исток и во други места. Годинашниот рот на преспанското јаболко се очекува да биде околу 100.000 тони. А во изминатите 7 месеци на двата македонски аеродроми имало 1.300.000 патници и 10.622 летови. Од јануари до крајот на јули, од Скопскиот аеродром имало 451 сезонски лет, што е за 55% повеќе од лани. На аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид биле реализирани 831 лет, што е зголемување за 136% во однос на 2021. Годинава сезонските дестинации до кои авиокомпаниите летаат од Скопје се Анталија, Бодрум, Измир, Хургада, Базел, Джеда Медина и Монастир. Од Охрид сезонски се лета до Тел Авив, Амстердам, Цирих, Ајнховен и Катовице. После земјотрес ги разбудило Охриджани. Епицентарот бил кај селото Опеница, а според Рихтеровата скала бил со јачина 2,6 степени. Земјотрес го стреси и регионот на Пехчево и Берово со јачина 2,9 степени.
Во селото Требиште Дебарско, вандали насилно влегле во црквата Свети Ахилија Ларински, ја опљачкале, ја оштетили и се обиделе да ја запалат. На магистралниот пат, гостивар Кичево кај селото Зајас, во судар на тетовски камион и автомобил, загинале две сопатнички на возраст од 54 и 75 години од Тетово. Во Онеготино загина работник кој паднал од 5 метри висока бандера. На улица во Кичево 20 годишник со автомобил прегазил возрастна жена. На патот Дебар Мавровијанови, 67 годишен скопјанец, излетал од патот и загинал. Од водите на Охридското езеро било извлечено тело на постара жена. Дали случајно се лизнала и паднала од карпите или пак е во прашање самоубиство? Во скопското село Огњанци, маш настрадал од како врз него паднало дрвото кое го сечел во неговата нива. Археолозите кај езерото Мантово Кочанско открија населба во која се живеело во досна античкото време, а била пронајдена и воена тврдина за одбрана на патот, кој ги поврзувал Струмичкиот и Овчеполскиот регион и бил дел од познатата меѓународна траса Вија Игнација. Според досегашните археолошки истражувања, на тој и на останатите локалитети во Кочанско, таму се живеело уште од времето на предисторијата, тоа го покажуваат откриените предмети. Најдобриот македонски автомобилист Игор Стефановски Иџе продолжува со успеси на Европскиот шампионат на рицко-брзински патеки. Во Швајцарија Стефановски славеше убедлива победа во третата група и постави рекорд па го развеа македонското знаме. Овие летни дена силни дождови со ветер, грмотевици, громови и невреме зафатија повеќе делови од Македонија. Повеќе улици, кујки, патишта, ниви, бавчи, училишта и други објекти биле поплавени, па дури дел луѓе во Прилепско и Тетовско биле евакуирани за да не настрадаат од надојдените води. Викендо се очекува сончево и потопло време, но понекаде пак со дожд и со грмежи. Радиопрограма во Оромакедонску продолжува со својата долгогодишна незаменлива мисија во афирмирањето на македонското име, јазик, историја, музика и вистина на северноамериканскиот континент и надалеку во светот. Сега благодарени и на разбирањето, помошта и добрата волја на Алек и Димитар, кои се собственици на двете познати компании од Чикаго, Track Partner Incorporation и на Infinity Track Sales. Тоа се успешни компании во бизнисот со камиони, па вие секогаш кога сакате да купите камион нов или со поминати километри, побарајте ги Алек и Димитар, чии компании ќе ви помогнат и кредит да земете. Еве тоа бе информациите за ова јавување за радиопрограмава Оромакедонско која постои над половина век. На сите вас, драги слушатели и пријатели, драги браќа и сестри, ценети наши македонци, драг колега уредниче Бошко Рајчовски Пелистерски, Фиданка Танаскова ви посакува добро здравје, добра мисла и да имате убаво расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Стара в мамо без късна.
Вестината за солунските атентатори и мадам Мадел. Гимиджиите солунски атентатори и мадам Мадел. Мадам Мадлен, наточи еден бокал вино од тоа бордото. Подвикнува група од неколку момчиња, седнати на маса, во мала тесна коноба во Париз. Преноќиште со провокативно име, Ла Матен, или утро на француски. Вкусните чорби, пансионот и убавата собственичка Мадлен се магнет за младите гости од Балканот, кои често навратуваат во Ла Матен при нивниот престој во Париз. А таа им одговори: ќе ви наточам вино, ама ако ја запеете онаа ваша песна, што е и моја, ако ми ја посветите мене. Ех, колку е добра ова, мадам Мадлен. Да не се големи нашите идеали и обврски, би останал за секогаш во овој голем град, што има душа, како и нашиот народ. Екнува текстот на песната: на алеи, на алеи, ме анджико Мадлен, од црното вино. И ние имаме право да живееме. Вака велеше младиот господин со бујна коса, кој во малиот џеб од палтото уредно имаше ставено бело шамиче. Гледајќи ја притоа складната фигура на Мадлен, што се приближуваше кон шанкот со пијалоците. Имаш право, се надоврза црноморестото момче до него, кој имаше патец во косата и мали тенки мустачиња. Овде е навистина добро. Луѓето се слободни и весели, а таму кај нас во Македонија, очај и беда и неправди. Се изживуваат турците врз нашите луѓе. Затворите се преполни, а казните, ако не се даде рушвет, се доживотни. Во нашата метропола, во Солун, во споредба со Париз, како да е запрено времето. Туку, ние таму ја привршуваме работата. Тунелот речи се го ископавме до банката. Со нашите акции ќе ја потресеме Турција и европскиот капитал. Добро име овде во Франција и не сака да слушнат за нашите маки и беззаконието што владее. И додека младиот Гимиджија со лутина раскажувал за маките на Македонија и македонците, мадам Мадлен се вратила со бокал вино. Ги послушала, но им рекла дека сега ним им е редот да им испеат омилената песна. Песната што им се допаѓала на меанджиката. Еден од групата извикнал: така е. Ние сме деца на нашата земја, што почнале да пеат песната на македонски. И ние имаме право да живееме. Парола ни беше смрт или слобода. Слобода за Македонија. Така рефренот на лей, на лей го пееле развлечено. На место меанджике додавале Мадлен, а потоа го забрзувале ритмот кога ја подпевнувале: слобода немавме,
pravdi ni nikakvi. Koga baravme, u zatvor zamedovme. I taka prejitija pesnata, grupata mladi makedonci pobarale da im se pridruži Madame Madeleine za posljedan pat da je opet pesnata. Тоа што ќе го изведеме, ќе се слушне во Европа и во Франција. На незиното прашање, зошто за последен пат? И било одговорено дека заминуваат за Македонија, да го извршат нивното дело, да се слушне гласот на поробена Македонија. Тоа и порачале младите македонци на французинката. Таа им одговорила дека нема да го заборави нивното пријателство и со сето срце ќе ги чека повторно да се вратат. Од таа мартовска вечер поминале повеќе од два месеци. Мадам Мадлен постојано мислела на нејзините пансионски гости, на македонците и за нивните пораки, дека за делата ќе слушне цела Европа. Читајќи ги секојдневно весниците, Мадлен дознава за атентатите во Солун, за бродот Гвадалкивир, за банката. Кога се фатени четворица од атентаторите, се дознали приказната дека тие не сакале да повредуваат луѓе, туку да го свртат вниманието на состојбата во Македонија. А во душата на Мадлен, како да се вгнезди некое студенило, кога дозна за извршените атентати во Солун. Со денови ги купуваше и читаше весниците. Може ли тоа да се незините пријатели? За да ја дознае вистината и да се оттрне од црните мисли, мадам Мадлен одлучила да му напише писмо на францускиот конзул во Солун и го молела да ја одговори дали се тоа момчињето што таа ги познавала. Ги опишала нивните ликови и имињата што ги знаела. Набргу добила писмо, кое треперејќи додека го читала, едвај изговорила: тие се. Францускиот конзул ја потврдил информацијата. Пред неја се појавија нивните ликови од последната вечер мината со нив. Оддалеку и одзвонуваа нивните гласови и нивната омилена песна. На својот млад помошник едва им одговори да ја наполни чаша од црното бордо. Ја подигна до усните што играа. Момци, пијам во ваша чест и за вашата Македонија. Секогаш ќе ве почитувам и никогаш нема да ве заборавам. Ќе живеете со мене, а јас со спомените за вас. Како да ја слушна песната и незаборавниот рефрен: налей, налей, Мадлен. Црното вино ја распара душата. Се разля голема, тешка тага во градите на Мадлен. Тага за навек. Останала на своето ветување, дека никогаш нема да ги заборави и секогаш ќе ги почитува и сака незините македонци. За Македонија.
умрела пред почетокот на Втората светска војна во 1939 година. Никогаш не се омажила. Гостите ја познавале како дамата што не се насмевнува. Солунските атентати биле серија бомбашки напади во Солун, извршени од 28 април до 1 мај 1903 година од страна на гимиджиите, анархистичка револуционерна група. Целта на овие напади биле да се нападне најзначајниот европски град во Османлинската империја, за да се привлече вниманието на големите сили врз македонското прашање. Во изведувањето на солунските атентати учествувале десетмина кимиджи, млади момчиња од Македонија. Оригинално песната «Налей, налей да слушниме». Имаме смрти или слово.
zemlja porovena. Pesaka, pesaka, neizmjerno. Nisam tu malo. Se plašeš? Драги слушатели, ќе продолжиме со интервјуто на Ели Николас. Како што кажа во минатата програма, Ели за прв пат оди во Македонија и многу ѝ се допадна, а посебно во Охрид, каде дедото Митко и бабата Гордана од Чикаго имаат свој стан во Охрид. Продолжуваме со извадоци од интервјуто од телевизија Сонце. Until now, you have produced and sing music just in English. Do you plan maybe to produce album or songs that are on other languages, maybe Macedonian? Yes. So, funny enough, absolutely is the short answer. Long answer is my dedo actually got me in touch with, I think, a very famous Macedonian songwriter, Gregor Koprov. Yes. And we're planning, I think, next year to do a song for the Ohrid Festival as well as Eurovision. So definitely stay tuned for that. Do you know some other maybe singer or producer in Macedonia? Do you have friends here who are musicians from Macedonia? Not yet. So if anyone would like to be, please hit me up. But growing up, so my grandpa actually came to the United States playing in a band. So we were surrounded by a lot of like more traditional Macedonian music and then a lot of like the folk songs. So that was a big part of my life growing up. As far as the more contemporary music, my dado was showing me some stuff recently, but it's definitely something I would like to dive into further and get to know more.
great plans. I also want to ask you, do you listen Macedonian music? Do you know some Macedonian songs, maybe the traditional songs? Was your granddad playing to you some traditional songs? Yeah, so the one that I can remember right now is very special to my mom as well as myself. My mother's Baba Pada, when she was a little girl, used to sing Macedonian Girl, so I think it's Makedonsko. I don't know if I'm saying it right. So that's one that is very special to me. Mm-hmm. You have an interesting story that connects you with Macedonia. Can you tell us more about your connections with Macedonia and why are you here now in Macedonia? Yeah, so my dado Mitko Ristev, he's from here, from Evla. He came to America in his band 57 years ago, I think, or something like that. And so we came back with him because we wanted to visit my family and to kind of, you know, we always grew up surrounded by a lot of the food and big family parties and stuff. But we really wanted to, now that we're older and grown up, like, really connect and experience it firsthand. And so we decided to get my whole family. I have two brothers and we all came out here to spend some time. It's your first time in Macedonia, as you told me before we start this vida. What did you like most from Macedonia? Was it the food, the people? Which are the main difference that you can note now between American people, America, and Macedonians? Okay, well, definitely first, the food is amazing. It's so, you know, in the States we have it, but I don't know if it's the everything's so fresh here, but the burek, the stuffed peppers, like the way everything's prepared and tastes, it's so fresh and just like I can taste the difference between the Macedonian food here and the Macedonian food we make in America. But the food's amazing. The other thing I really love, especially in Ohrid, is all of the churches and the monasteries and the history that's there. I didn't know that I was going to feel that connected to it, but walking in those churches, you know, they're so old and there's so much you can feel there. Like, that for me was really special. And then the people, of course, are so kind. Everyone here is so sweet. But to answer the second part of your question, the main difference I think I noticed between American people and Macedonian people, in America, there's such a focus, worrying almost about the future and trying to stay 5-10 steps ahead and always, you know, not living in now, living, you know, 2 years from now. Whereas here, I feel like it seems like the people are very good at living in the moment and really enjoying whether it's time alone or time with family or whoever. And that's something I really, you know, as I've gotten older, I've been trying to get better at and do more of myself. So I just think that's amazing. And then the other thing I told you briefly before we started, everyone here speaks English pretty well, maybe 2-3 languages. And in America, we only learn English. And, you know, a lot of Americans just expect everyone to know English. And so I think it's really cool that you are able to connect with so many different people and cultures by being able to speak the language. Do you plan maybe to learn Macedonian? Yes, okay. funny you ask. So my dado, he speaks English very well, but his brother doesn't, and him and his wife are so sweet, and, you know, my cousins speak English for me, and this time around I realized, you know, none of my siblings can speak Macedonian, and that's not something that I want to, you know, die out with my brothers and I. So I promised my dado I'm coming back next year, and I promise by then I'll speak, you know, well enough. What is your relationship with your granddad? Is he speaking to you a lot about Macedonian history, a lot about Macedonia? Maybe tells you some historical Macedonian stories. Was he the connection between you and your deep feelings about Macedonia? Yeah, absolutely. He is so proud of Macedonia and his country. Like, he, from when we were little, he'd always have the flag up and the Macedonia towels when we were little in the summer. And he would take us swimming. We're very close, and he is probably my biggest supporter. You know, him having been a musician and coming to America that way, he understands, you know,
the lifestyle and how that all goes. So he and I are very close, and he means the world to me, and he's absolutely my, you know, connection to Macedonia, as well as my mom. She's very proud to be Macedonian. Yes. Is he, your grandparent, your granddad, the reason why you loved the music still? I think so, yeah, because, you know, from being so little, you know, and exposed to that, I think it kind of opened my world up to music and all the opportunities, and that's what I really connected with. We're similar like that. And he, throughout my life, he gave me his old drum kit when I was in high school to learn how to play. Like, he's really encouraged and supported me, even in times where, you know, it's tough, because it's a struggle a little bit. Yeah, I would definitely say he's a huge reason that I began and that I continue to, because I would love to make him proud. When did you bring the decision to dedicate to your life to the music? Do you remember that moment when you said to yourself, I'm going to be the musician and popular singer maybe? Yeah. When was it? So I remember I was... maybe 15 years old. I was a sophomore in high school, and my school, they were talking to us about, you know, starting to think about careers in your life and what way you want to go. And I remember they said something along the lines of, your career should be something that takes your natural talent, whatever that is, you know, or your God-given gift, combined with something that makes you fulfilled and something that is a way you can give back to the community or contribute or connect. And so for me, you know, my older brother, he's very smart with math. So he's doing coding and all that. And, you know, he took that. For me, I was always, you know, very gifted with music and also with, you know, just wanting to connect with people and, you know, have a sense of community. So I was around 15 when I decided, you know what, I'm gonna do this because you have one life and you might as well try.
Спонсор на днешното интервю е Wilbrook Kia Ford Motor Company, телефон 630-986-5000. Спорт. Драги слушатели, Македония ја победи Данска. Да слушаме мал извадок во кошарка и тоа. Слушат, нека тече времето, от таму шутире колку сакаш, што ли беше сега ова, каква бомба, страшно, неверојатно, 9. Драги слушатели, Црковниот собор оваа година ќе се одржи во Чикаго 2, 3 и 4 септембар, каде Црквата Свети Кирил и Методи е домакин. Воено, Црквата одбележува 30 години од своето постојање. Воено, 28 август е голем православен празник Света Богородица. По тој повод, примете најубави честитки од нашите спонзори. Лил Сизар Пица Пица и фамилијата Илич. Браќата Джордж и Енди од Крама Джурлери Стор ви ги честитаат празниците. Ворен Фунерал Хом. Доктор Луи и доктор Кристофер Хецес од заболекарската ординација ви го честитаат празникот Света Богородица. Менджук Фунерал Хом. Трак Партнер Инкорпорейшн и партнерите Алек и Димитар ви ја честитаат убавиот празник Света Богородица. Честит Света Богородица од Джордж Атанасовски, председател на Македонската алијанса. Менаджерот Менди Талевски на Wilbrook Kia and Ford Car Dealer ви го честитаа празникот Света Богородица. По повод празниците, посетете ги вечните живјалишта на вашите најблиски во Guardian Angels. И од името на Оро Македонско, на сите вас кои ги патувате за Чикаго на Црковниот собир и на сите посетители им посакуваме голем успех. Воедно ви честитаме и празникот Света Богородица. Најубави честитки од Оро Македонско. Синот на Руската православна црква на денешната седница ја призна Македонската православна црква Охридска архиепископија како автокефална сестринска црква. На 25 август 2022 на седницата на Светиот Синот на Руската православна црква беше слушната пораката на неговата светост патриархот Московски и на цела Русија Кирил за доделување од страна на Српската православна црква автокефалност на МПЦОА. Синодот одлучи да му се заблагодари на Господ Бог за решавањето на прашањето за статусот на православната црква во Македонија на канонска основа и да ја признае Македонската православна црква Охридска архиепископија како автокефална сестринска црква, впишувајќи го името на незиниот поглавар, неговото блаженство, архиепископот Охридски Македонски Степан, во светите диптиси, објави на својата веб страница Руската православна црква. Македонската црква Света Богородица, традиционалниот македонски фестивал, ќе го одржи во сабота и недела, 27 и 28 август, на своето црковно место, Македонска скара и многу други македонски специалитети. Додека Црковниот собир оваа година ќе се одржи во Чикаго, каде Црквата Свети Кирил и Методи ќе биде домакин и воедно одбележува 30 години од своето постоење, петок, сабота и недела, 2, 3 и 4 септембар, Македонски црковен собир во Чикаго. Наместо последни подготовки за свадба, син ми го донесува во ковчег. Вака мајката на еден од убиените херои од 2001 година ја опишува својата тага со која живее повеќе од две децении. Незиниот син Владко Петров на 24 годишна возраст го дава својот живот за слободна држава. Таа година требаше да завршам, да му заврша мислам, за да си дојде дома, да користи викенд дома. Меѓутоа не испадна, поканите ми беа донесени за свадба. Свадба спремаме, требаше костум, се му беше спремано, се остана дома. Донесеа ми го ковчег. 21 година не можеме да се помириме како родители. Болката е многу голема, времето одминува. Не,
времето викат лече се. Лече за кого лече? Ние сме родители, ние никош не можеме да се помириме, се додека не отидеме таму кај нив. И после 21 година Петрова вели останува горда мајка што одгледала храбар син, но не е задоволна од третирањето на државата кон бранителите кои својот живот го дале за својата татковина. 20 години, момент 20 години чека стан да ми дават. Со скудни мајки го доби. А споменико, не сум задоволна и од споменико, тука што го има. Што гледам по другите градиште, на друго место споменици, на вистина има споменик. Кај нас е само камења, од тоа ми е многу тешко. Денеска со положување свежо од свеки едноминутен молк, представници од локалната самоуправа, делегации, пријатели и роднини им одадоа почит на младите херои кои загинале во 2001 година. Помнувајќи се за погибието на војниците, за загубата на два млади животи, се собравме уште еднаш да испратиме порака дека нивната жртва и нивната пожртвуваност не беа залудни. Тука сме за да потврдиме дека ние како Штипјани, како нивни сограѓани, како град, како регион и како представници од Општина Штип, секогаш ќе го чуваме и оживуваме сеќавањето на нив преку оддавање достојна почит во знак на нивното херојство. Освен младиот Владко Петров, тој кубен 3 мај 2001 година, животот на бојното поле го оставили и Кирчо Димитриов, Димитар Двојаковски, Дејан Јакимовски и Теодор Стојановски. Во чест на нив спомен обележијето Општина Штип го подигна во 2001 година. Поезија. Прекрасна поема од Драган Таневски. Барем еднаш. Барем еднаш во животот излези од дома без план. Оде до продавничката по пижами. Купи ги омилените колачи и изеди ги сите. Барем еднаш пушти музиката од даска и качи се на маса, а потоа тркала се по подот и смеј се до болка на некоја блискава комедија. Качи се на највисокиот рид и дери се како луд. Отвори го прозорот од кола, извади ја главата надвор и викни: здраво народе! Барам еднаш, кога по тебе ке залае куче, одговори му со лајање, ама погласно од него. А ако црна мачка ти пресече пат, пресече го и ти на неа. А ако најдеш подковица, врли ја во река и викни: одрги осамно железо ли ке чекам среќа бе? Ако ти се скрши чаша, скрши уште една, нека се бидат пар. Барам еднаш во животот, дозволи му на дождот да те наврне. И купи го бе еднаш веќе тој сад што го гледаш во излог секој ден. Барам еднаш во животот, ти, биди ти, ама без кучници. Дали слушатели, тоа беше поезија од мојата колешка Анета Корунска, која моментално се наоѓа на одмор во Македонија и, како што ми кажува, дека Оро Македонско многу се слушало во стариот крај. Тебе, Анета, и на твоја сопруг Кире би посакуваме пријатен престој во Македонија. За животно дело во областта на стендап комедијата ја добива кој друг, ако не, Игор Джамбазов! Па не се далеко од вистината. Во животот сум се појавувал во многу животински облици. Кога станував млад глумец и кога почнував да пијам, бев петле. Кога истовремено пиев и се коцкав, бев мајмун. А кога пиев, коцкав и се дрогирав, бев свиња. Жени во животот успеале одбене да направат магаре. Ете, затоа добивам награда за животно дело. Но благодарејќи на вас и на стендап Македонија, вечер вас се чувствувам како лав. Иако
како според Конституцијата би требало да се чувствам како слон, ама ете, јас се чувствам како лав. Мојот покоен дедо Петре ми викаше: никогаш да не примиш жив награда за животно дело. Зошто бе, вампир? Примиш ли награда за животно дело или сакат од МРТВ да ти сликаат портрет за твојот живот, си најавал? И да ви кажам право, не се чувствам добро цел ден. Ви благодарам многу на сите. И чекайте, чекайте, чекайте! Не знам дали слушавте како се вика позната 69 во гей секс. Не? Јајца на око. Денес, драги слушатели, ќе ви представиме, т.е. ќе ви донесеме еден прилог од солунските атентатори. Зборовите на овие млади бесстрашни момчиња длабоко се вржуваат во нашето срце. Свесни за она што ги чека, тие својот живот го ставаат во втор план, а на пиедесталот им е идеалот за слободна и независна Македонија. А кој биде всушност овие момчиња? Тие се дел од дентаен македонски анархистички кружок, така наречен Гемиджиј. Кружокот на Гемиджиите се формирал со идеја, со саможртва да се помогне на револуционерното македонско движение.
Членовите на кружокот биле анархисти, пацифисти и либерали кои сметале дека општеството може да биде организирано во ред без контрола. Нивната акција во Солун во април 1903 година е позната како Солунски атентати и заради тоа гемиджиите се нарекувани и Солунски атентатори. Постојат повеќе предпоставки за тоа како го добили името гемиджи. Една од нив е дека со ова име сакале на символичен начин да покажат дека тие биле луѓе што веќе се простили од животот и го пуштиле својот чум или гемија во бурното море, со што или ќе успеат да го изведат на брегот, или ќе го разбијат од карпите. Водач на кружокот бил Јордан Попиорданов Арцето. Тој бил душата на организацијата, млад, интелигентен, начитан, со силна волја. Неговата верба во исправноста на избраниот пат, односно жртвата за татковината, е будилката во делото на гемиджиите. Потесниот круг гемиджии биле Димитар Мечев Мечето, Константин Кирков, Илија Трчков, Владимир Пингов, сите од Велес, Павел Шатев од Кратово и Марко Бошнаков од Охрид. Времето на случување на атентатите е сместено во далечна 1903 година, од 28 април до 1 мај, кога македонскиот дел Балканот бил претворен во арена на сурови и немилосердни борби. Местото на оваа крвава драма е градот Солун, тогашното непознато македонско пристаниште и бисер на брегот на Егејското море, место каде што се наоѓа и поголемиот дел од македонската интелигенција. Нивната цел била да го свртат вниманието на големите сили, со цел тие да се заинтересираат за ослободувањето на нашата земја, Македонија. Секој од гемиджиите имал своја задача и определено време за акција. Прекинувањето на осветлението и фрлањето на градот во темнина требало да биде знак за почетокот на акцијата. Овие храбри македонци биле целосно посветени на делото и биле подготвени да умрат за Македонија. Нивната цел биле само објекти, но не и невини човечки жртви. Единствениот живот кој тие го жртвувале бил собствениот. Силните напади били извршени врз Отоманската Солунска банка, поштата, францускиот брод Гуадалкивир и фабриката за газ. По тие напади во битка со војската и полицијата били убиени 6 од гемиджиите, а уапсени биле четворица. Тие прво биле осудени на смрт, но подоцна пресудата им е заменета со затвор во Фезен, Либија. Тоа беше делото на 12-те, кое што денес по 20 години не тера восхитено да се обзрнеме назад. Не звучи ли таа смелост на подвигот, таа мокност на индивидуалитетот, како легенда која што е неверојатна, но примамлива, волшебна, рекол Павел Шатев во своите мемоари за атентатите. Иако при секоја акција гемиджиите го ризикувале собствениот живот, сепак нешто длабоко во нив било непотрошен мотив. Кога нивната цел е кристално јасна, извршувањето на самиот атентат е уште поедноставно. Не се револверите, пушките, бомбите или огнените машини, тие кои даваат сила во борбата, туку напротив, само идејните побуди, личниот пример, решителността, смелоста и бесстрашноста на револуционерот се оние што на крајот секоја замисла и секоја борба ја венчаваат со успех. Затоа и ден денес, по многу години од нивните херојски подвизи, нивните имиња останаа врежани со златни букви во историјата за борбата на македонскиот народ за своја независна држава. Сум Ѓорги Николау, бугарски, македонски Колевски. И го мена и менишата и селото. Од кое село си? Село Четирок. Шо да речам? Ја сакам да ја поздравам на сите чистите македонци, не на погарчените и на булгарите македонци. Има многу да речам, ама има матернато многу тој ние тука. Татко ми беше затвор 13 години. Порасна со голема сиромашина. Не пашкаја бе веќе милицијата каза дена дома да ја земе на мајка ми да му праве каса кај македонски не знам, а на криси шо вере гарците. Кога оде на училище, што му реку на даскалката Кирија, Кирија, потја да ме кладе со нозите да ме цапа така.
Защо татко му беше затвор. Бе е син на комуниста. Имаме търнато много, много. И жал ми ести за... За Преспанското, то се каза, каже ми, ще направя там, Сузаев. Преспанският договор. За Преспанският договор. Жал го, не взял ми е. Не продаде, как се вели, не сакам името да му кажа, Изаев. Поезия. Свет в коси што ти цути. На каде ли патот те води, шо со брз чекор го врвиш? Како времето скусено да ти е, и да иташ ко момче младо, кое со задржан здив те чека, само коси да ти се надиши. Гласот твој ке го вивнеш, да од песна планина да распук. И се од твојот бој да занеми, ѓоами ти светот ке застани, а во него само крлото твое ке трепери. Како да ке се родиш по нечија смрт? Thank you.
Шесте македонски историчари од историската комисија ингасирале околу 240.000 евра од Министерството за надворешни работи во текот на минативе 3 години. Најмногу од нив ингасирал првиот човек Драги Ѓоргиев, кој на име хонорар за својата активност добил некаде околу 80.000 евра. Околу 35 до 40.000 евра добиле Љубица Спасковска, Петар Тодоров и Љупчо Ристески, меѓу 20 и 25.000 евра добиле Александар Литовски и Дарко Стојанов. Толку пари добиле луѓето кои ни скроја договор со Бугарија за античкиот период и средниот век од 6 македонски историчари, само на еден експертиза на работење му антикат и средновековието, а тоа се темите за кои досега е постигнат договор меѓу Македонија и Бугарија. Тоа е Дарко Стојанов. Од другите, никому првична дејност не му е она, зашто се договориле со бугарските колеги. Петар Тодоров го работи османско-турскиот период, Александар Литовски се занимава со новата и најнова историја меѓу 41 и 91 година. Љупчо Ристески пак е антрополог, професор на Институтот за етнологија и антропологија на УКИМ. Антиката и средниот век не се експертизањето на првиот човек на комисијата, академик Драги Ѓоргиев. Османлискиот период е негова главна дејност. По враќањето во Скопје магистрирал во 1995 година на катедрата по историја на Филозофскиот факултет во Скопје на тема Скопје од турското освојување до крајот на 17-тиот век. Истата година бил избран за асистент во одделението за османо-турскиот период во Институтот за национална историја. Член на комисијата е Љубица Спасковска, која е доцент на Универзитетот во Ексетер, Велика Британија. Според нејзината биографија на сајтот на овој универзитет, ниту таа не се занимава со она што сега се договори историчарите. Моите истражувачки интереси се во историјата на Југоисточна Европа. Моите истражувачки интереси се во историјата на Југоисточна Европа, политичката и социокултурната историја на интернационализмот, вклучувајќи го развојот, неврзаноста, деколонизацијата и историјите на генерациите, притоа обезбедувајќи нови важни перспективи за повторно создавање на антиимперијална Европа и пристапи кон европско-глобалните јужни односи. Голем број историчари реагираат дека со Бугарија договорни постигнале личности на кои што овие периоди не им се експерти. Тиза, што е плюс дамка на она која што се сработува. Ова е целосен бугарски текст што комисијата го пренесува кај нас и сака да го инсталират кај нас во учебниците. Не држи нити историска вистина, нити историски аргументи. Се што е кажано лаички. Нормално, тие се турколози, двајцата таму историчари, и ова што се откажа беше од турскиот период, се откажа после како го донеле тоа, и другиот што тие кои испркава им пеше за втората сед. Браните ја својата работа да сте... Во 360 цело северниот дел на Грција се зборува македонскиот словенски јазик. Со исклучок околу Кукуш, во сите делови на овој дел на Грција живеат славофони, како и на почетокот на 25-тиот век. Например, најголемата концентрација се забележува во областа на Лерин, каде најмалку половината од населението го познава и користи македонскиот јазик, и е свесно за своите културни специфичности. Ова е констатацијата на студијата Euromosaic, проект на Европската комисија за заштита на малцинските јазици. Студијата за користењето на македонскиот јазик во Грција е изработена во 90-тите години од европски лингвистички експерти и повторно е актуализирана неодамна, без да ја земат во предвид официјалната грчка позиција дека на нејзина територија не постои македонско малцинство и не се зборува македонскиот јазик. Европските лингвисти го вброја македонскиот јазик во јазиците кои се зборуваат и масовно се користат во Грција. Луѓето кои го зборуваат овој јазик во централниот и западниот дел на грчкиот дел од Македонија, самите го нарекуваат нивниот јазик македонски. Додека во источниот дел, иако го познаваат ова име, тие повеќе велат дека јазикот кој го зборуваат е бугарски. Авторите на студијата подсетуваат на историјата на регионот и антагонизмите за превласт во него, како и угнетувањето кое се врши врз населението за да се откаже од користењето на јазикот. Во 90-тите години се забележува и будење на свести и самоорганизирање на населението за зачувување на идентитетот, посебно во западниот дел на грчката Македонија. Од 1996 се чувствува и видливо подобрување на однесувањето на грчката држава кон користењето на јазикот и кон некои од проблемите на славофоните. Но грчката државна политика стравува од создавањето на еден јасен културен, односно национален идентитет кај славофоните. Иако Грција беше обврзана со меѓународни договори да го негува јазикот на малцинствата, во практиката во образованието се прави се за да го забрани неговото користење. Денес македонскиот јазик не се изучува во Грција, тој е отсутен од масовните медиуми, па дури и на локално ниво. Грчката држава епизодно се обидува да прикаже преку некои повеќе или помалку научници дека јазикот е варварски и не е цивилизиран,
Измислени се и теории кои сакаат да докажат дека јазикот е мешавина на грчки и словенски или дека потекнува од старогрчки. На крајот од студијата се заклучува дека добар дел од населението го зборува македонскиот јазик и сака тој да биде зачуван. Сепак, во актуелниот контекст, иницијативите за негово изучување од недржавни институции и без одобрување од државата немаат многу шанса да успеат и можат само да предизвикаат нереди во славофонската заедница. Следува извадок од промоцијата на мојот колега Иван Треповски, а мојата колешка од Ресен дава своја промоција. Да слушниме. Добар ден. Честитки за промоцијата на монографијата на господинот Иван Треповски. Воедно сакам сите да ве поздравам, присутните и организаторот на оваа промоција. А јас ке учествувам со еден мој мал придонес за господинот Треповски, еден магистрал, за Иван Трповски со почет. Земјата ја пие водата, а ние, времето што поминува. И многу едрав се свртеа, ветромети ни поминаа, ама ние, пак и пак цветаме. Нема рани ни кринови, времето што роди. Тенки конци јазли папочни стана. Родолюбиво ехо од далечина се лепи. Поетот пее, родно огниште воспева. Ова е мојот живот, вели. Свеста се населува, срце кај што стега. Крвта го бои, нашиот стар копнеш. Израстуваат жита со зелен сјај. Слики од спомени мозаично врежани. О, срце заробено! Расплакана душо, помоли се за мене, раскинат и растрнат. О, родна родино и моја тугино, чувај ме Боже, крта бие по дамарите и дедовината во темелот на душата, кајница вечна на разбојот од судбината. Благодарам. Драги слушатели, од името на Оро Македонско, на мојот колега Иван Трповски од Австралија, иначе родом од Волино Охриско, им честитаме за неговото дело.
Почитувани слушатели, со ова нашата радиопрограма за денес ја завршуваме. Но не значи дека со ова е и крај. Ви покануваме повторно да го водиме урото македонско секоја недела околу платна. Со нова музика, вести, интервјуа. Уро македонско го водеше Бошко Рајчовски Пелистерски заедно со Анета Короновски Парис. Кажете им на сите и пренесете да ни се приклучат на урото македонско, која се игра 24/7 дена. Ке одите на YouTube и Facebook, ке напишете Уро македонско и ке наследите. Јас и Анета ви посакуваме пријатен ден или пријатна вечер. Ајде да се фатиме на урото македонско, Бошко. Тешкото, Анета. Thank you.